Судбината знае лошо да си поигра со вас. Од пораз во пораз. Од младешки бунт во бег во неизвестност. Од скршени детски сништа во горчина, трепет и страф. А можело да биде поинаку. Сте можеле да бидете добрата звезда водилка. Со добра мисла, добар збор и добри дела. Помагајте им на најблиските и на сите околу вас. Како в свет ке оставиме зад себе, ние избираме да бидеме подобри.